Повелете процедурално. Тоа ќе биде цела седница. Повелете, сакате процедурална забелешка? Не, јас сум овде на средина, значи прво мене ми свиркаат. Повелете. Пауза 10 минути. Неколку пати, веќе има повеќе од 4-5 месеци, што бараме да ни дадат одговори на неколку поставени прашања од страна на администрацијата и од страна на надлежните кои се и на јавните претпријатија, немаме добиено одговор. Заради тоа, и според деловникот за работа на Советот на градот Скопје, според член 40, 42, став 2, 43, 44, таму е многу децидно пишено дека кога поставува прашање советник, оние се обврзани и должни да одговарат на советничко прашање. Заради тоа, бидејќи не ни беше остварено правото да си го оствариме како советници, да се извршуваме, заради тоа и денеска ја исцркувавме начинот на работење од страна на администрацијата и надлежните на јавните претпријатија или културни институции. Кои беа вашите прашања? За прашањата што беа поставени од страна на советниците на ДПА беше застапеноста на Албанците во јавните претпријатија и раководните, помошник раководни во секторите и така натаму.